Во пријатна и релаксирана атмосфера во која учествуваа сите млади членови на Балканец, се одржа новогодишната забава како круна на една плодна со успеси и успешна со врвни резултати сезона, како на домашен, така и на меѓународен план. Ретроспективата на настаните, поврзана со сезоната 2019-та, ја образложи генералниот секретар на воречниот клуб Балканец. Да започнеме со постигнување на спортските резултати. Во сениорска конкуренција, борачот на БК Балканец, Владимир Егоров, го постигна третото место на Европското првенство за сениори. Потоа, тој настапи и на Европските игри кои се одржаа во Минск, Белорусија, каде го освои и седмото место. Понатаму, борачот во кадетска конкуренција, Стефан Штериов, во кадетска конкуренција на Европското првенство, тој го освои петото место. За малку го испушти бронзениот медал. Тој настапи и на Балканијадата за кадети која се одржа во Бугарија, каде го освои третото место. Потоа, исто така, во јуниорска конкуренција, борачот Давид Мишев учествуваше на Европско и на Светско првенство. На Европското првенство, со една победа и еден пораз, тој го освои 12-тото место. Во пионерска конкуренција, исто така, Андреј Трајчов учествуваше на Балканијадата од останатите борачи, наши борачи. Во млади категории ќе издвојам некои наши надежни таленти, кои на повеќето турнири, како во Македонија, така во Бугарија, освојуваа медали. Отприлика, Балканец оваа година настапи на 15-тина турнири и ќе ги издвојам следниве борачи. Како што го спомнав, Андреј Трајчов, освен на Балканијадата, тој учествуваше на многу меѓународни натпревари. Тој освои пет златни медали на овие турнири. Потоа, ќе го издвојам исто така Ананиев, кој исто така освои четири златни медали на овие меѓународни турнири. Потоа, Леон Манов освои три златни медали на овие меѓународни турнири. Потоа, Јован Балабанов и Зоран Шоров освоија по два златни медали на овие меѓународни турнири. И ќе кажам уште еден плејада на други млади борачи кои освоија исто така, браќата Стојкови, потоа, исто така ќе го издвојам Лука Ананиев, пред тоа спомнавме за Марио Ананиев, потоа ќе издвојам и други борачи во други возрасни категории, како што се Фадил и Џан Демирови, потоа Ненад Панов. Исто така, располагаме и со плејада на останати млади борачи, кои во наредните години ќе ги истакнат своите квалитети. Нека извинат некои ако испуштавме во претходно спомнатите борачи. Во борачкиот клуб Балканец со овие млади борачи работат тренерите Мијалче Ананиев и Давор Тасев. Исто така Давор Тасев е и селектор на кадетска репрезентација на Македонија. Знаеме дека оваа година кадетската репрезентација на Македонија освои златен медал на Европското првенство и три пети места. Во Балканец, освен овие двајца тренери, исто така со останатите млади борачи работат и браќата Богданови помагаат, исто така и јас некогаш се вклучувам во тренинзите на младите борачи. Балканец во оваа веќе измината сезона имаше далеку подобри услови во реновираните простории, кои беа технички издигнати на повисоко ниво и во кои се одвива достоинствен тренажен процес. Сето ова племенето со вредна и конструктивна работа на тренерскиот тим ветува успешна и берекетна сезона во 2020 година.